16 дена насилство денеска одбележува и Кавадарци. Ова е кампањата која се случува ширум Македонија, а ја одбележуваат различни организации. Во Кавадарци ја организира организацијата на жени Визија, а со транспаренти низ централното подрачје на Кавадарци се потенцираат правата на секое семејство. Вчера и официјално е потпишана Истанбулската конвенција, кон која се приклучува и Македонија, а нешто повеќе за датумот и одбележувањето дознаваме од претседателот на организацијата на жени Визија Кавадарци, госпоѓа Јоана Коцева. Ги одбележуваме светските денови на насилство, кои што почнуваат од 25 ноември и траат до 10 декември. Денес, 6 декември, го одбележуваме овој град во Кавадарци, се со цел да кажеме како се движи насилството, не само кај нас, ами насекаде во светот. И карактеристично е по тоа што насилството расте во една нагорна линија насекаде во светот, тоа загрижува и токму за тоа организираме вакви кампањи, се со цел да направиме притисок кај жртвите на семејно насилство и кај властите и кај институциите да се превземат одредени мерки со цел да се намали насилството над жените и децата кои што живеат со нив. Првично ни беше да ја ратификуваме конвенцијата, Истанбулската конвенција, бидејќи во неа се предвидени сите услови со кои може да се создадат подобри услови за намалување на насилството. Иначе знаеме сите дека насилството го има во најразлични форми, психичко, физичко, така да констатирано е дека денес повеќе доминира психичкото отколку сексуалното, како што било случај за време на војните. А тоа психичко насилство исто констатирано е дека е резултат на невработеноста на жената. Степенот на вработеност на мажите е многу поголем отколку кај жените и нивната финансиска моќ, како да им создава некоја надмоќност над жените, ги малтретираат и од тука доаѓаат тие жртви на семејно насилство од страна на насилниците кај жените, а покрај жените трпат и нивните деца. Ете зошто ние долги, долги години, 6 години точно, овај, правевме притисок кај власта, претходната власт, со цел да се направи ратификација на Истанбулската конвенција, а добро би било да кажам дека оваа конвенција е потпишана уште во мај 2011 година во Истанбул, од 13 европски земји, меѓу кои и нашата. Меѓутоа, сите земји ја имаат ратификувано многу одамна. За жал, кај нас до вчерашниот ден не беше ратификувана. Тоа значи, претходната влада немаше слух за тоа, а денес благодарни сме сите што така брзо оваа влада успеа да ја ратификува и обеќа дека ќе создаде услови со цел да се направи намалување на и семејното и родово базираното насилство. Значи, ние 6 години напорно работевне, се трудевне, лобиравне, насекаде вршевне едукација и на младинци и на жени жртви на семејно и родово базирано насилство, со цел да докажеме на властите дека што побрзо ратификување на конвенцијата, тоа побрзо создавање на услови за намалување на насилството. Јас како заклучок би кажала дека целта на оваа конвенција европска е Македонија, нашата држава, па и насекаде Европа да ја создадеме, да создадеме во Европа мирни, стабилни, топли, спокојни домови за нашите деца и за нашите жени. Низ центарот на Кавадарци продефилираа средношколци од гимназијата Добри Даскалов и ученици од Основното општинско училиште Страшо Пинџур од Кавадарци. Со испишани пораки потенцираа дека сме против насилството и дека секој од нас ќе се бори за своите права и за подобар живот.